100 килограми марихуана со криени во багажник на БМВ вчера заплени полицијата на автопатот Скопје Велес во близина на езерото Младост. На наплатната станица Сопот, полицијата се обидела да го запре возилото, но возачот не застанал, се обидел да избега удирајќи во полициско возило и метален столб на државни патишта. Возачот и сопатникот, двајца браќа од Горно Блаце, се уапсени. При преглед на возилото пронајдени се околу 100 килограми марихуана. Во врска со овој случај приведено е уште едно лице од Визбегово, кое што имало улога на така наречен чистач, односно обезбедувач на транспортот. Во дополнителните претраси во домовите на овие лица, едно од лицата е пронајдена полуавтоматска пушка. Уапсените се дел од групата која пред еден месец имаше обид да пренесе дрога во Турција. Камионот со кој две лица превезуваа 36 килограми марихуана се превртел на автопатот Скопје Велес, а двајцата кумановци кои тогаш бе уапсени, марихуаната ја набавиле во Косово. Дали и сега запленетите 100 килограми дрога требало да завршат во Турција, ќе покаже истрагата која е во рацете на Велешкото обвинителство. Во меѓувреме се уште трае истрагата и за кражбата на скоро 2 тони марихуана од склад во Валандовско Јосифово. Основниот суд ги вгелија по поднесен предлог од обвинителството, определи мерка притвор во трајање од по 30 дена за 6 мината осумничени. За двајца од нив мерката притвор веќе се извршува, додека за четворицата кои не се достапни на органите на прогонот, притворот ќе се извршува од денот и часот на нивното лишување. При кражбата на марихуаната, осумничените го врзале стражарот со лисици и го затвориле во друга просторија, пошто ја натовариле во камион и ја изнеле од складот. Подоцна полицијата заплени скоро 240 килограми од стоката.